Земјоделските продукти кои ќе им останат залиха на земјоделците ќе имаат можност да ги пласираат освен во свежа и во сушена форма. Министерството за земјоделство најави проекти за изградба на мали сушари наменети токму за вишокот земјоделски производи. Овој проект ќе биде реализиран преку ИПАРД програмата, најави министерот Михаил Светков. Овие проекти ние ги, како што реков, ги изготвуваме, ќе бидат достапни до земјоделците и со истите проекти можат да конкурираат на програмите, пред се на ИПАРД програмата, каде што имаме доволно средства и истите од ИПАРД 2 програмата ќе бидат 60% кофинансирани. Секако знаете дека во тој правец ние формиравме гарантен фонд каде што 50% од хипотеката ќе ја гарантираме. Преку овој проект производителите на земјоделски производи ќе имаат плус бенефит. Работа ќе се отвори и за веќе постоечките сушари за преработка на овошје и зеленчук. На истокот вакви сушари има во општина Берово и Штип, чија што главна дејност е сушење на овошје и зеленчук.